Господинот Стојанов, едно прашање, колку унијати има во Македонија и дали таа бројка се менува, дали се зголемува или се намалува? Таа се случила во Кукуш и сосема нормално, нели, ако ние ја знаеме причината зошто до тоа дошло, ќе ни биде многу појасно, но овие верници кои што се наоѓаат денес овде, сигурно дека ако ги прашате како се викате, нема да речат дека се унијати, затоа што не знаат. Тие знаат за унија, односно повторно враќање во крилото на Петровиот наследник, но тие се сите католици од источен обред или византиски обред, како што во црквата има повеќе обреди, нели, овде во Скопје претежно е римскиот обред, во струмичкиот крај, па и насекаде, насекаде има помалку или повеќе од византиски обред. Така да католичката црква е составена од повеќе обреди, така и во Македонија. Нормално дека ние се делиме по обреди, меѓутоа црквата е едно, црквата е католичка или поточно би рекол дека црквата е Христова и ние сите христијаните практично сме едно.